Годинава стартува изградбата на ургентниот центар во Куманово. За неколку дена ќе почне постапката за избор на изведувач на градежните работи. Главниот проект е готов, а проценката е дека ќе чини 48 милиони денари. Изјави лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски денеска во Куманово. Освен изградбата на ургентниот центар, Министерството за здравство објави конкурс за набавка на три мамографии за Куманово, Крива Паланка и Битола. За неколку месеци Куманово ќе добие најсовремен и најмодерен мамограф. За набавката на трите мамографи се предвидени над 300.000 евра. Во однос на изградбата на ургентниот центар во Куманово, веќе се завршени сите подготвителни работи во смисла на изработка на главен проект. Тој проект е готов. Проценката е дека ќе чини околу 48 милиони денари и постапката за изнаоѓање на изведувач кој што ќе ја гради ќе започне во наредните 7 до 10 дена. Така што во текот на следната година активно ќе има оваа и следната година, значи некаде од ноември оваа година, и во текот на следната година активно ќе се гради ветениот од нас ургентен центар. Во Куманово се заврши дислокацијата на центрот за наркозависници, нешто што граѓаните го бараа при мојата последна посета во населбата Гоце Делчев, нешто за што во меѓувреме доста се работеше, бидејќи и тоа не беше баш едноставна операција. Сега веќе тоа е завршено и центрот за наркозависници е префрлен и барањето на граѓаните од населбата Гоце Делчев е исполнето. Груевски денеска во Куманово присуствуваше на пуштање во употреба тениски центар. Се работи за 4 тениски терени, инвестиција во вредност од 19,1 милион денари, кој е дел од проектот на владата реализиран преку Агенцијата за млади и спорт за изградба на 120 тениски терени низ целата држава. Инвестициите во спортските објекти во Куманово изнесуваат 52 милиони денари. Денеска ми беше задоволство да дојдам тука и да го видам завршен и веќе пуштен во употреба новиот комплекс на тениски терени, 4 тениски терени, онака како што ветивме во нашата програма и онака како што доликува за еден град како Куманово. Како што знаете, пред 2-2,5 години се заврши мултифункционалното игралиште овде како Куманово. Сега се завршија 4-те тениски терени. А веќе следната година се планира уште едно мултифункционално игралиште овде во Куманово и изградба на фитнес зони на отворено. Во однос на инфраструктурните инвестиции, Груевски информираше дека во Куманово планирани се две нови гради. За едната постапката е веќе почната и треба да се сместат 80 или 90 деца. Втората градинка е во населбата Гоце Делчев, каде исто така се планира проширување за нов капацитет од 50 деца.